Насловна страна на денешниот дневник. Нема воздух, нема вода, нема живот. Здружани со герила акција врз општинската зграда најавија протест. Струшката депонија е обврска на општината која е должна редовно да ја одржува, велат од Министерството за животна средина. Интензивните акции на криминалистичката полиција доведоа до намалување на трговијата со дрога на Охридската ривиера ова лето. Просечната нето плата исплатена во јули изнесува 45.276 денари. 80-то Генерално собрание на Обединетите нации во Њу Јорк. Трамп ја отвори дебатата со 1 сат критики од говорницата. Со содржините на дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме претежно сончево и топло време со појава на локална облачност и со максимална дневна температура до 27 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, среда кон четврток, ќе превладува претежно ведро и топло време со локална облачност. Над Северна Европа утре ќе се наоѓа антициклон, кој што во Северна и Источна Европа ќе условува стабилно и студено време, со исклучок на Скандинавија, каде се очекуваат повисоки температури за овој период од годината. Во Централна Европа и на поголем дел од Апенинскиот и Балканскиот полуостров ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, а локално со услови за поројни врнежи. Во северните и централните предели на Балканскиот полуостров утре ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе биде посвежо со пад на дневните температури. Во останатите предели ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди, а на југ од полуостровот претежно сончево време. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 21 до 30 степени. Во Македонија во четврток ќе има благ пораст на утринските температури, кои што ќе се движат во интервал од 8 до 18 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево, ветровито и топло време со појава на локална облачност. Ќе дува слаб ветер од променлив правец, а во попладневните и во вечерните часови ќе дува засилен јужен и југоисточен ветер. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 22 до 32 степени. УВ индексот ќе има вредност 6. Во Охрид во четврток ќе превладува претежно сончево, ветровито и топло време со појава на локална облачност. Ќе дува засилен западен ветер. Минималната температура до 13 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 26 степени. Во Охрид во петок ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Во попладневните часови нестабилно време со врнежи од дожд и посвежо, а локално се очекува да наврнат и до 10 литри. Минималната температура од 14 степени, додека пак дневната ќе достигне до 21 степен. Во сабота и недела ќе превладува облачно време со врнежи од дожд, ќе биде ветровито и посвежо. Во сабота се очекува да наврнат до 15 литри, а во недела до 25 литри. Минималната температура од 12, односно 10 степени, додека пак дневната ќе достигне до 16, односно до 14 степени. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Жито Маркети. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро лебот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи.
А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамара Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Сервис за чистење на теписи Перална Бубамара Охрид. Професионално машинско перење на сите видови теписи, кебиња, јамболи и јоргани за безпрекорна чистота што остава впечаток. Тимот на Бубамара ќе ги подигне теписите од вашиот дом и за 2 дена ќе ги врати чисти и дезинфицирани како нови. Заедно се грижиме за чистотата на вашиот дом. Квалитет без компромис. Перална Бубамара Охрид. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Со герила акција, активистите во Струга го креваат гласот против загадениот воздух, но и против проблемите со водоснабдувањето. Велат, градот секојдневно се гуши во чад од спалените депонии во околината. Претходно, активистите од Струга побараа од надлежните институции да преземат итни мерки. Со герила акција стружани синоќа го изразија својот револт против загадениот воздух, но и проблемите со водоснабдувањето во градот. Група активисти со видеопрожектор на општинската зграда испратија силни пораки. Струга се гуши, нема воздух, нема живот. Воздух или смрт, сите се труеме. Беше прикажано и видео. Велат, градот секојдневно се гуши во чад од спалените депонии. Претходно активистите од Струга побараа од надлежните институции да преземат итни мерки. Секоја вечер во Струга се чувствува истото. Мирис на запалена депонија. Ние не можеме да отвориме прозорец во нашите домови, децата не можат да дишат нормално и сите заедно живееме во страв што вдишуваме. И тоа не е само непријатен мирис, тоа се практично отрови кои сериозно го загрозуваат нашето здравје. Затоа, заедно со Глигорije Чатовски, поднесовме официјална пријава до општина Струга, до Министерството за внатрешни работи и Државниот инспекторат за животна средина. Струшката нестандардна депонија е во самиот град, но диви депонии имаат речиси сите села во околината, кои често се спалуваат. Активистите велат, граѓаните имаат право на чист воздух. Во пријавата бараме институциите да го утврдат точниот извор на ова загадување, дали станува збор за човечки фактор, намерно или ненамерно палење отпад или за друг причинител. И во таа смисла да преземат конкретни итни мерки за тоа конечно да престане. Ова загадување не е само локален проблем, туку директна закана за секој жител на Струга. Институциите имаат
и законска и морална обврска да реагира, затоа што правото на чист воздух е основно човеково право. Нашата порака е јасна, доволно е. Струга заслужува чист воздух, а не труење и молк. Ние како граѓани нема да престанеме да бараме одговори и конкретни чекори. Време е за акција и тоа веднаш. Проблемите со струшката депонија, која според анализите го загадува воздухот, почвата и водата, предизвикувајќи сериозни штетни последици по здравјето на луѓето, со години беше во судница. Од неодамна случајот се пресели во судот во Страсбур. Во врска со последните случувања за депонијата во Струга, од Министерството за животна средина и просторно планирање потсетуваат дека управувањето со комуналниот отпад е законска обврска на општините. Согласно Националниот план за управување со отпад 2021-2031 година и регионалните планови, општините се должни да обезбедуваат собирање, транспортирање, селекција и расчистување на отпадот на нивната територија. Во моментот се работи на воспоставување на регионален центар за обработка и систематизирање на отпад, кој ќе обезбеди трајно и системско решение за управување со отпадот во регионот. Сепак, додека овој центар не биде изграден и ставен во функција, општина Струга има должност редовно да ја одржува и исчисти постојната депонија со цел да се спречат дополнителни еколошки и здравствени ризици и да се обезбеди минимален стандард на заштита на животната средина и здравјето на граѓаните. Министерството за животна средина и просторно планирање останува достапно за поддршка во рамки на своите надлежности, но одговорноста за редовното управување и одржување на депонијата е на локалната самоуправа, потенцираат од ресорното министерство. Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини ги потсетува граѓаните од ранливите категории дека рокот за аплицирање за инвертер клима е до 5 октомври 2025 година и ги повикува сите граѓани кои ги исполнуваат условите да искористат можноста и да аплицираат до истекот на рокот. Голем интерес за субвенциите за набавка на инвертер клима уреди што ги доделува Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини. Според податоците на институцијата, заклучно со 12 септември годинава, пристигнале вкупно 3954 апликации во рамки на програмата за заштита на ранливи потрошувачи на енергија. Од нив 2375 апликации се поднесени од домаќинства со ниски приходи, а 1579 од домаќинства во кои единствен приход е пензија. Министерството ги информира граѓаните дека се уште има можност да се аплицира. Рокот е до 5 октомври 2025 година. Граѓаните кои припаѓаат на ранливите категории и кои ги исполнуваат условите можат да поднесат апликации до овој датум. Апликациите може да се поднесат преку архивата на Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини или онлайн преку официјалната веб страница energy.gov.mk. За оваа мерка се издвоени 170 милиони денари. Во јули оваа година просечната месечна исплатена нето плата изнесувала 45.276 денари, соопшти Државниот завод за статистика. Според податоците на Државниот завод за статистика, просечната месечна исплатена нето плата по вработен во јули 2025 година изнесува 45.276 денари. Во јули оваа година, во однос на јули минатата година, просечната месечна исплатена нето плата по вработен е повисока за 10,5%. Ваквото зголемување се должи пред се на зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата по вработен во следниве сектори: административни и помошни услужни дејности за 16,5%, образование за 15% и дејности на здравствена и социјална заштита за 14,8%. Намалување на просечната месечна исплатена нето плата по вработен во однос на претходниот месец е забележано во секторите: финансиски дејности и дејности на осигурување за 4%, рударство и вадење камен за 3,3% и информации и комуникации за 3%, информираат од Државниот завод за статистика. Интензивните акцијски контроли на криминалистичката полиција на Охридската ривиера придонесоа ова лето, во јуни, јули и август, да се намали недозволената трговија со дрога за скоро 18% споредено со ланската сезона.
За време на летото, паралелно со зголемениот број туристи, забавите, концертите и полните угостителски објекти на Охридската ривиера, се интензивираат и активностите на криминалистичката полиција за сузбивање на нелегалната трговија со дрога. Полициските службеници од Оделението за недозволена трговија со дрога при Север Охрид и криминалистичките инспектори, делувајќи поднапред подготвен план и по оперативни сознанија, во месеците јуни, јули и август провеле 29 акциски контроли. Фокусот не е само на центарот на градот, туку и по широката околина, на селбите, секаде каде има индиции за присуство на наркотици, на концерти, забави во автокампови. Пронајдени се 34 лица кои што вршат нелегална трговија со дрога, имено кај нив се пронајдени различни видови и количина на дрога, почнувајќи од марихуана помешана со тутун, хашиш, се до кокаин. Против овие лица навремено поднесени се соодветни кривични пријави. Криминалистичката полиција исклучително ефективно, професионално и неселективно ги извршува своите работни задачи во делот на пронаоѓање на лица кои вршат трговија со дрога, потенцира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, при тоа отфрлајќи секакви шпекулации дека полицијата во одредени случаи постапува селективно или прогледува низ прсти. Воопшто не е битно за кој лице станува збор, не е битно кои се неговите родители, на каква позиција се наоѓаат истите. Она што е важно е да се пронајде нелегалното користење или дилерство на наркотици. Тоа е главната цел и тоа е императивот по кој што понатаму се пристапува кон одземање, вештачење на одземената дрога и се разбира поднесување на соодветна кривична пријава до надлежното јавно обвинителство. Интензивните акции на полицијата во текот на летото придонесоа за намалување на кривичните дела поврзани со трговија со наркотици за 17,6% споредено со истиот период минатата година. Кривични пријави за тешка телесна повреда и за убиство во обид. Приведени 2 лица за поседување дрога. Следува билтенот на СВР Охрид. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 2 лица од Охрид на возраст од 40 и 42 години поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело тешка телесна повреда. На 22 септември во 16 часот кај автокампот Антон Дуков во Охрид настанала вербална расправија помеѓу пријавените и лице на 70 годишна возраст од Охрид, пошто пријавените физички и со повеќе други предмети го нападнале лицето, кое набрзо со возило на итна медицинска помош било префрлено во болницата Свети Еразмо. По извршениот увид од местото на настанот пронајдени одземени се 2 ножа, 1 пента и 1 дрвено весло, а по наредба на јавен обвинител двајцата пријавени биле лишени од слобода и задржани во полициска станица. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 19 годишно лице од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело убиство во обид. Тој на 14 септември во 5 часот и 10 минути во продажен објект, а потоа и надвор од објектот лоциран на улицата Партизанска во Охрид, со нож нападнал 20 годишник од Охрид. Напаѓачот веднаш бил лишен од слобода, а повредениот со возило на итна медицинска помош бил префрлен и задржан на лекување во општата болница во Охрид. На 23 септември во 23 часот во Охрид полициски службеници од криминалистичката полиција при СВР Охрид од слобода лишиле 2 лица на возраст од 29 и 31 година и двајцата од Куманово. При претрес извршен по судска наредба во стан кој го користеле во Охрид, пронајдени одземени се бела прашкаста материја, пари и други предмети со остатоци од бела прашкаста материја. По целосно документирање на настанот против нив ќе бидат поднесени соодветни пријави, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!